Вообичаено во печетниот период на новата календарска година се разгледуваат извештаите за работењето во текот на изминатата година. Така беше и на денешната седница на Комисијата за спорт, 25-та по ред. Значи, на денешната 25-та седница на Комисијата за спорт беа разгледувани и усвоени извештаите на средните и основните општински училишта во однос на нивните приходи и расходи од изнајмувањето на спортските сали. Значи, беа разгледани сите извештаи и сите беа едногласно усвоени. Беше симната од дневен ред точката за извештајот на ФК Брегалница, бидејќи финансискиот дел сѐ уште не им е завршен. Значи, беше поради некое недоразбирање испратен само текстуален дел. Исто така беше разгледан извештајот на боречкиот клуб Балканец со новото раководство и извештај од претходното раководство за целата тековна 2016 година. И во однос на програмата за спорт беа доделени финансиски средства во износ од 10 милиони денари на фудбалскиот клуб Брегалница за завршување на тековната сезона. После, каков ќе биде статусот, накнадно ќе се разгледува во однос на финансирањето. Исто така беа доделени 400.000 денари на боречкиот клуб Балканец и во таа одлука стоеше дека општината ќе учествува од програмата за спорт и во организирањето на спортските турнири што ќе ги организира боречкиот клуб Балканец. Беа доделени и 360.000 денари на ракометниот клуб Текстилец, со тоа што се донесе одлука сите клуби кои што примаат средства од страна на општината да дадат извештај најдоцна до наредната седница за потрошените средства, како и тоа дека до наредната седница на Комисијата за спорт сите клубови кои плаќаат котизација за учество во тековните лига системи да достават и барање за покривање на тие котизации со соодветни фактури.